24 графики што ги символизираат 24-те часа во едно деноноќие, кои говорат за вредностите, изложени во фоајето на Центарот за култура Бели мугри. Порано изложбата се нарекувала за човековите вредности, за подоцна да го добие насловот за вредностите, оти ги опфаќа сите вредности во глобала, човековите, духовните и ликовните. Во фокусот се ликовните вредности кои што се впишани на самата графика. Говорот на графичкиот јазик преку техниките на линорез и дрворез и нивна комбинација. Тука се, значи, представени највеќе, значи, почетните оние ликовни елементи и принципи, од самата линија, точка, до градење на самата форма и просторот и времето кај што се, значи, сконцентрира на графиката. Се говори за самите вредности и највеќе што е застапено е тука е сината коцка, каде што таа е еден постамент на човекот, символ за самиот човек. Сината боја го представува оноа интуитивното, оноа материјалното, каде што човекот не може без вода и воздух, а тоа се манифестира низ самата сина боја, каде што небото е сино и водата е сина. Во самата христијанска уметност е застапена, нели, и триаголникот, каде што е представено, нели, самото божество, топката е представена самиот универзум, а додека за човекот ја избрав коцката. Илиевска со изложбата во Кочани гостува за прв пат, но во Македонија е представена досега шест пати. Инспирација за сликање на Илиевска и бил човекот и преку делата праќа порака човекот да се сврти кон природата и да се истакне божественото и човечкото што го поседуваат луѓето. Авторката Валентина Илиевска дипломирала на Факултетот за ликовни уметности во Скопје, оддел графика и графички техники, во класата на професор Мирко Вујсик, со насока конзервација и реставрација, кај професор Невенка Величковска и професор Момчило Трајковски. Моментално е на постдипломски студии на оддел ѕидно сликарство. Изложбата представува продолжување на нејзината претходна истражувачка работа на полето на комуникациските можности на апстрактниот графички јазик. Пред присутните осврт кон изложбата даде историчарот на уметноста Роберт Цветковски, кој рече дека Илиевска во своите визуелни истражувања се движи кон освојување на нови графички пространства, несебично делејќи ги своите визии со љубителите на графичката уметност.